Професорот Јово Ателјевич од Бања Лука изминатава седмица како дел од својот престој на Универзитетот Гоце Делчев одржа предавања пред студентите на Економскиот факултет во Скопје, Струмица и Штип. Предавањата беа во насока на предприемништвото и започнувањето и одржувањето на семејните бизниси. А данас смо овде говорили о порочном бизнесу као једном важном ентитету у друштву и колко је то заиста битно. Кад говоримо о порочном бизнесу у контексту земаља в транзицији, to nije zaista razvijeno, nema ni podrške od strane vlade. Mi nismo svjesni koliko su porodični biznisi važni i iz perspektive ekonomije, razvoja ekonomije, iz perspektive inovacija, preduzetništva, koliko oni generišu tih novih ideja i koliko su važni u kontekstu održavanja društva. Studenti su dosta stidljivi, možda i radi te jezične barijere. Imao sam predavanje u Skoplju na engleskom jeziku, u stvari da, na engleskom jeziku, pa je to na kraju bila greška, jer očigledno da srpski bolje razumiju. Studenti su još mladi, oni su izbunjeni. Nije to samo problem Makedonije, nego tako je svugdje. Znači, sve te mlade generacije su zbunjene u cijelom svijetu, ne znaju gdje u kom pravcu da krenu, jer toliko je toga se izdešavalo za njih 15-20 godina. Dakle, njima se, oni su jedan materijal, jedan, ja bih rekao, genetski materijal koji moramo izgrađivati. Moramo im dati priliku, moramo ih dati šansu da nešto naprave, moramo im kazati kako to da se napravi i tako dalje. Продеканот на Економскиот факултет, доцент доктор Љупчо Давчев, истакна дека ваквиот вид на посети и предавања од странски професори станува пракса на Економскиот факултет и дека и во иднина овој вид на настава ќе продолжи. Дека во текот на овој месец, значи, ни гостува почитуваниот професор од Бања Лука Јово Ателјевич, во април ќе го имаме професорот Мехмед Билгин. А во текот на есента, не знаеме точно, значи време, ќе имаме професорка од Економскиот факултет во Ниш, Сузана Стефанович. Значи, тие доаѓаат од три различни области во однос на областите кои што ги покриваат и нашите насоки на Економскиот факултет. Сигурно дека имаат огромен значај и влијание врз до усовршувањето на студентите, а секако и влијание врз нас како професори кои што комуницираме и разменуваме мислење со овие истакнати професори на балканско и на европско ниво. Дел од тимот професори кои што се вклучени во оваа активност е и доцент доктор Тамара Јованов Маријанова, која истакнува дека ова е нешто кое факултетот ќе оправи и во иднина, а во насока на задоволување на очекувањата на самите студенти. Се она што се случува како дополнителна активност во рамките на универзитетот или единиците на универзитетот, значи доближување до концептот на давање на целокупно искуство во однос на нашите студенти и надминување на претходно поставените концепти, едноставно пружање на услуга на високо образование. Разликата помеѓу овие две е суштинска, пред се од аспектот на тоа што во рамки на концептот за давање на искуство на студентите во седиштето стои холистички пристап во нивното запознавање или запознавање на нивните потреби, желби, намери, понатамошни очекувања и соодветно на тоа концепирање на нашето високо образование во насока на исполнување на тие пред се нивни лични поставени цели кои што ги воделе во намерата да се запишат на одреден факултет или конкретно на одреден универзитет. Во рамки на ова можеме да кажеме дека ваквите искуства или овие посети од страна на странски професори многу придонесуваат во таа насока, пред се во однос на давање на можноста за споредба на работата на нашиот наставен кадар и наставниот кадар на други факултети, каде што студентот ќе има директно увид во оно што го добива за вложеното на својот труд во рамки на универзитетот. Ова е прво од серијалот предавања на професори од странство кои што ќе бидат дел од Економскиот факултет до крајот на оваа студиска година.